Почитувани присутни, дозволете ми најпрвин на сите полициски службеници и на сите вработени во Министерството за внатрешни работи да им го честитам денешниот ден на полицијата и да им се заблагодарам за честноста, посветеноста и професионализмот со кој ги извршуваат своите задачи. Пожртвуваноста, хуманоста и патриотизмот што секојдневно ги демонстрираа изминатата година не направија горди нас, нивните семејства и сите граѓани на Република Македонија. Затоа, благодарноста кон нив е длабока и од срце. Затоа денеска со право и им се поклонуваме на сите починати херои кои ги жртвуваа своите животи за мирот и безбедноста на Македонија. Денеска со право им оддаваме почит и на оние кои го продолжуваат нивното дело и кои го чуваат и надградуваат угледот на униформата што ја носат. Република Македонија знаела и знае како се почитуваат незините најхрабри синови. Граѓаните на Република Македонија секогаш знаеле да ја препознаат и вреднуваат жртвата на оние кои се заковнале да им служат и да ги штитат. Затоа денеска уште еднаш со должно внимание ги споменуваме полициските службеници кои загинаа на бедемот на татковината во 2001 година. Нивната љубов кон Македонија вечно ќе се памети, а денешното постхумно доделување на медал за храброст по 12 години од конфликтот е само мал гест со кој сакаме да им порачаме дека беа и ќе останат пример за сите сегашни и идни генерации. Почитувани, задна се уште една година исполнета со предизвици кои не беа ниту мали, ниту лесни. Се соочивме со бројни проблеми, но најважно е дека тие не направија уште подобри и уште поцврсти. Докажавме дека имаме капацитет и дека можеме да одговориме на сите задачи кои произлегуваат од уставот и законите. Посветеноста и професионалната работа беше препознаена од страна на Европската комисија, добивме позитивна оценка и препорака за почнување на преговори во ланскиот извештај, но и во рамки на извештајот од предпристапниот диалог на високо ниво. Уште еднаш, земјата беше добро рангирана и во извештајот на Transparency International за борбата против корупцијата, а тоа што секако е за посебно издвојување е и најпозитивниот извештај во изминативе 10 години изготвен од страна на ОПСЕ, кој се објавува на секои 2 години. Истражувањето на агенцијата Прогрес за нас беше особено значајно и поради тоа што истото го сондираше мислењето на нашите граѓани, оние за кои ние работиме. Тоа што мене и на моите колеги ни дадоа најголемо признание за сработеното, но и огромен поттик, беше искажаната доверба од граѓаните во полицијата. Речи си 2/3 од испитаниците одговорија дека и веруваат и ја почитуваат полицијата во нивните средини, што е далеку над европскиот просек од 42% од граѓаните кои и веруваат на полицијата. Исто така, огромен мотив за напредок беше и мислењето на преку 80% од граѓаните кои сметаат дека полицијата може да даде поддршка секогаш кога треба, што укажува дека тие се чувствуваат безбедно, бидејќи знаат дека секогаш може да сметаат на нас. Ваквите постигнувања не се без основа. Се зголеми откривачката функција во делот на економскиот криминалитет и нелегалната трговија со наркотици, а значително се намалени најтешките кривични дела, убиства и разбойништва. Имено во изминативе 365 дена полицијата постапуваше по 26 убиства, стапка која е на најниско ниво од самостојноста на Република Македонија, а регистрирани се и 20% помалку разбойништва. Во делот на шверцот со наркотици вреди да се истакне дека двојно беа зголемени заедничките операции во кои беа откриени меѓународни канали за криумчарење дрога, продолжение на операциите Босфор и Диригент, а беше запленета дрога тешка околу 1 тон вредна над 25 милиони евра. Во делот на економскиот криминалитет беа регистрирани 704 дела за кои беа пријавени 1129 сторители. Ваквите постигнувања се должат и на несебичното залагање, но и, во инвестирањето во обуки на кадарот, како и модернизација на полицијата. Конечно, по 12 години беа набавени нови полициски возила за да ги заменат старите и дотраени Крајслери.
Отворивме нова лабораторија во одделот за крим техника за компјутерски вештачења и реновиравме голем број на полициски станици. Го ставивме во функција проектот Безбеден град, со кој што Скопје се вброи меѓу европските метрополи, покриени со безбедносен видеонадзор. Од полиција, во која што никој не инвестираше со години, изградивме модерна служба, која што е респектирана не само во регионот, туку и пошироко. Потпишавме десетици меѓународни договори за продлабочување на соработката и размена на искуства и информации. Им бевме домакини на голем број на министри од Европа и регионот, а возвративме и на бројни покани кои се уште еден доказ дека македонската полиција прерасна во рамноправен партнер на побројните и поискусните полициски служби. Почитувани, минатата година се соочивме и со критични ситуации кои ја потврдија присебноста и професионализмот на нашите полициски службеници. На 24. декември полициските службеници беа омаловажувани и изложени на агресија пред законодавниот дом, но не дозволија да бидат вовлечени во насилни сценарија. Во полициската станица Штип беа напаѓани, туркани и навредувани и повторно не подклекнаа на провокациите. Покажаа дека вистинската сила е во законот и во одбраната на интересите на граѓаните. Покажаа дека Република Македонија е демократска држава и дека само граѓаните се тие кои одлучуваат која политичка опција има подобра визија и програма и ја заслужува нивната доверба да ја води земјата. За жал, подценувањето на униформата и секојдневниот ризик на кој се изложени полициските службеници не запре тука. Се обидоа да ги деградираат припадниците на безбедносните сили, да го деградираат враќањето на Јохан Трчумовски, а деновиве повторно го актуализираат и прашањето за рушење и дислоцирање на спомениците на сите бранители и херои на Македонија. Не можат да сватат дека сите кои ја носат полициската униформа вожија по нешто во мирот и безбедноста на Република Македонија, а некои дадоа се. Тие херои не заслужуваат таков однос. Инструментализирани, самонаречени невладини организации или политичари. Ниту имаат, ниту ќе имаат мандат личните фрустрации да ги лечат со уривање. Тоа што не можат да ја видат големината на спомениците на бранителите, на Гоце, на Даме или останатите великани кои се жртвуваа за Македонија, само говори колку се тие мали. Затоа на овој ден, во моје лично име и во име на вработените во Министерството за внатрешни работи, сакам да им порачам дека тоа што самите не успеале ништо да изградат или да остават трага во историјата на земјата, не им дава за право да ги уништуваат сеќавањата на оние кои со крв ги запишале своите имиња. Нема да дозволиме децата, сопругите и мајките на нашите колеги што ги жртвуваа животите во 2001 година да бидат сведоци како некој варварски се обидува да ги збрише паметниците на нивната жртва. Почитувани присутни, за жал, и изминатата година бевме сведоци на десетици повредени полициски службеници, главно при нарушување на јавниот трети мир. Во посочениот период беа регистрирани 110 кривични дела напад врз службено лице при вршење на работи од безбедноста. А по превземени мерки се расветлени сите дела и мерки на кривичен прогон се превземени против 139 сторители. Во изминатава година полициските службеници спасуваа животи, спречуваа кривични дела, приведуваа лица барани со домашни и меѓународни потоерници. Една од најобемните задачи која заслужува и мора да биде издвоена е улогата на Министерството за внатрешни работи во изборниот процес. Уште еднаш сакам да нагласам дека огромно признание заслужуваат сите полициски службеници кои учествуваа и во обезбедувањето на локалните избори. Со својот професионален ангажман не дозволија волјата на граѓаните да биде узурпирана, разобличувајќи ги сите манипулации и обиди за фрлање на дамка врз изборите. Резултатот на огромното залагање беше оцената дека имавме фер, демократски, конкурентни и ефикасно спроведени избори на кои победија граѓаните. Почитувани, полициските службеници беа и остануваат да им служат и да ги штитат граѓаните. Нека ни е честит денот на полицијата и нека се нижат успесите во работењето.